Gospodine Gruevski, kratko, ke mu čestitate na господинот Заев. Кратко. Прашањето дали ќе му чистита на Зоран Заев за новата функција за лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски се чини многу непријатно и реши да ги избегне камерите. Се врати во канцеларијата на неговата партија, го зеде автомобилот и со помош на обезбедувањето ги избегна новинарите. Повеќе од половина до времето на собраниската говорница, Груевски го искористи за да се пофали што сработил за време на неговиот мандат. Во втората половина ги оправдуваше политиките на неговата партија, велејќи дека не биле антиалбански. Тој вети дека со помош на народот повторно ќе се врати на власт. Сепак, од неговото обраќање се виде дека му е јасно дека токму албанските партии го испратија во опозиција. Се што правевме, правевме за сите граѓани. Не ги делевме македонците и албанците. Турците, власите, србите, бошњаците, ромите и останатите. Тоа што некому му беше потребно да создаде негативна перцепција кај албанците за нас и лажно да не представи како националисти, како некои кои не ги почитуваат албанците или се пак против нив, е краткорочен успех. Лидерот на СДСМ Зоран Заев пред да биде избран за премиер, својот говор го искористи за да им одговори на сите пратеници кои во текот на расправата за избор на новата влада ја коментираа нивната предложена програма. Подсети дека никој немал антиуставни барања. За разлика од Груевски кој се правдаше дека немал антиалбански политики, Заев вели дека во Македонија има албанофобија. Пред изборите и после изборите, сериозни лузни останаа во ова наше општество. Имаше албанофобија во Македонија. Овие лузни овде ќе поминат. Лузните кои што останаа се длабоки. И сакам овде пред камерите да им изразам почит за присебноста на председателите на албанските политички партии. Оти можеа и поинако да реагират. Беа испровоцирани. Има аргументација за тоа. И тоа е ред да го поздравиме и признаем вечер во овде. По преќањето на 20 лидери на двете најголеми политички партии во земјава следуваше гласањето. Груевски гласеше против, но парламентарното мнозинство даде зелено светло на новата влада. Да